Уставни измени непосредно пред влезот во Европската унија. По вчерашното обраќање на премиерот Петков во Бугарското собрание од владата воздржаност за изнесените ставови. Македонскиот премиер денеска порача со Петков се блиску до договор. Не само бугарите во македонскиот устав сакаат да бидат впишани хрватите и црногорците. Ова во непосредни средби му било соопштено на европратеникот и известувач за Македонија Илхан Кючук. Ако Македонија направи уставни измени, Европската унија треба да даде гаранции за почеток на пристапните преговори, вели Кючук. Треба да бидат положени всички необходими усилија за тоа. Не само бугарите тука, мислам дека и хрватите и црногорците сакаат да бидат напишани во уставот на Република Северна Македонија. Тоа треба да се случи на еден разумен начин и во национални рамки. Процесот е долг. Гледам дека има желба за разговор на оваа тема. Енергијата што се создава е добра. Јас како европредставник сум работел на тоа. Има различни устави во Република Северна Македонија и во Република Бугарија. Откако вчера во бугарскиот парламент премиерот Петков јасно им порача на пратениците дека бугарите ќе влезат во македонскиот устав, а дека официјална Софија никогаш нема да разговара за постоење на македонското малцинство. Македонскиот премиер Ковачевски на денешната академска расправа без конкретен коментар за позициите на Петков. Ковачевски оценува дека тој неговиот колега Петков се на прав пат за зајакнување на диалогот, но најави и дека се договориле за спречување на недобронамерна пропаганда во двете земји. Таму каде што има политичка воља и идеја за прогрес, разликите многу полесно се надминуваат. Заедно отворивме искрен и посветен диалог за стабилност и развој на двете држави. Двете влади се определија да водат политика на градење на мостови, а не политика на градење на ѕидови помеѓу граѓаните на двете држави. Постигнавме согласност заедно да спречуваме недобронамерна пропаганда доколку се појави внатре во државите. Заедно да бидеме против говорот на омраза и заедно да го поразиме национализмот. Македонскиот устав е со граѓански концепт, но сметаме дека уставни измени треба да има непосредно пред влегувањето во Европската унија. Со малку попрецизен став вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричик. Немаме проблем да ги впишеме во нашиот устав и други заедници кои што досега не се вклучени, како што спомна веќе европратеникот, и хрватската заедница, и црногорската, и бугарската заедница. Така што тоа и постои јасна политичка воља за тоа. Нашиот став е дека тоа треба да се направи пред нашето влегување во Европската унија. Останува во наредниот период во разговор и отворен диалог со Бугарија да најдеме и начин, меѓутоа и временски рок и што ќе биде најсоодветен за тоа да го спира. За можните уставни измени Ковачевски ќе разговара со председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. За разговорите на релација Скопје-Софија во собранието реферираше министерот за надворешни работи Бујар Османи. Тој не даде никакви детали во врска со нон-пејперот со Бугарија, само кажа дека не се разговарало за идентитетските прашања. Во издени во исто време во бугарското собрание реферираше премиерот Кирил Петков.